Договоривме неколку конкретни мерки важни за граѓаните. Учества во единствената платежна зона на Европската унија позната како СЕПА, што значи олеснето и поевтино плаќање на производи и услуги меѓу ЕУ и Западен Балкан. Ова е особено важно за нашата диаспора која редовно праќа средства дома. Мерката ќе се спроведе до крајот на оваа година. Друга конкретна мерка се зелените ленти на граничните премини за возила кои носат производи од Западен Балкан. Целта е да се намали времето на чекање, а да се зголеми трговијата, а со тоа и економскиот развој. Следна мерка е Wi-Fi за Западен Балкан, кој ќе овозможи бесплатен интернет пристап за граѓаните во јавните простори и објекти во 500 општини од целиот регион на Западен Балкан.